Во ведување на дополнителни рестриктивни мерки за да се намали ударот од новиот бран на коронавирусот, побера денеска лекарската комора на Македонија. Брзиот раст на бројот на заболени, но исто толку брзото пополнување на болничките капацитети се причината лекарите преку комората да побараат од комисијата за заразни болести сериозно да ја разгледа можноста за нови рестрикции. Свесни сме за фактот дека овие мерки се крајно непопуларни, но во интерес на одржливост на болничките капацитети и зачувување на јавното здравје, како здравствени професионалци сметаме дека нивното воведување е повеќе од потребно. Од комората притоа бараат и граѓаните да ја сватат сериозноста на ситуацијата од ширење на коронавирусот, при што наведуваат дека во неполни 3 недели од март заболеле нови 4450 лица, што е за 50% повеќе од колку бројот на заболени на 28 февруари, што па го зголемува и бројот на лица кои завршуваат во болничките кревети. Во последното денонокие само во Скопје на болничко лекување се примени 71 лице и утрово во главниот град имало само уште 40 слободни кревети. На ниво на целата држава слободни се уште 290 кревети, а од компликации од коронавирус се лекуваат 1193 лица. Построги мерки за да не колабира здравствениот систем побара епидемиологот доктор Драган Даниловски, кој во топ тема изјави дека нема доволно време да се види полицискиот час каков ефект би дал. Ту сметам дека е време, јас тоа го велам, да се удри кратко со чекан, да се спроведат комплетни затварања само за време на викенд. Значи, еден викенд, 24/7 да се затвори обштеството. Едноставно да се задржи здивот, да кажам толку. Ваквите мерки дури на краток рок, вели Даниловски, ќе го намалат брзиот раст на бројките на новозаболени. И додека лекарската фела отворено бара засилување на мерките, Комисијата за заразни болести тоа го остави за понеделник, чекајќи ги резултатите од воведениот полициски час, а не ги открива ни можните сценарија за воведување на нови рестрикции. Од Министерството за здравство за Телма вела дека и тие не ги знаеле мерките за кои размислува комисијата. Министерството до овој момент од Комисијата за заразни болести не добило препораки за нови мерки или предлози за евентуални сценарија во насока на рестрикции кои министерот треба да ги предложи на владата. За сега кои мерки би се вовеле, знае по се изгледа само претседателот на комисијата доктор Жарко Караджовски, кој денеска за Телма не сакаше да открие кои мерки се планираат, упатувајќи на одговорот кој го даде вчера на истото прашање. Ви реков, бројките кажуваат се за актуелната состојба. Ја во глава имам сценарио А, Б, С, Д.